Програми наменети за целата публика. Познат ли ви е овој звук? Во оваа емисија ви представуваме професионален бубњар. Почекайте, на што ли помисливте? Се работи за жена бубњар. Запознете одблизу Елена. Има 26 години и дипломираше на Факултетот за музичка уметност во Скопје, а сега настапува во Воениот оркестар. Станува збор за позитивна, забавна и интересна девојка која постојано изненадува. Иако израсна во голема девојка, се уште го задржа стилот на дипломските денови. Оваа девојка која е во врска не води доволно грижа за својот изглед. На настапи ќе ја видите во униформа, која навистина убаво и прилега, но во секојдневието катастрофално изгледа. Се уште се шета во фармерки, без шминка, онака природно, како што би рекле нејзините близки. Елена сака промени, но едноставно не се случиле. Но за тоа сме ние тука, па да се фатиме за работа. Екипата на комплетно нова за еден ден ќе го промени комплетниот надворешен изглед на Елена. За да собереме повеќе информации за оваа девојка, се сретнахме со виновниците за нејзиното учество во комплетно нова, Лина и Бранкица. Јана, Владо и екипата на комплетно нова поминаа убаво време во друштво на двете другарки на Елена во прес кафе. Лина и Бранкица да направат сега еден мал профил на нашата следна жртва, Елена. Може да почне. Зошто ми кажува тоа што ќе прашате? Иако Елена има убаво тело, нескладниот надворешен изглед и дава лоша слика за тоа всушност каква е. Едноставно и треба нешто што повеќе би е истакнало женствеността велат нејзините другарки. Несредена коса, лош избор на гардероба и без никаква шминка. Не, потребна е итна промена. Значи сите ја знаете освен мене, ајде сега мора да едно мало профилче. Колешка на работа, можам ја да ти дам еден мал профил. Ајде. Колешка ми е на работа во Воен оркестар работи. Изгледа така, а може да изгледа вау. Аха. Да. Не знам, изворна енергија, онака на позитивна енергија. Значи е хипер битулен, сам турбо. Сам стотка е на сад, дури понекогаш ми е тешко да следам. Оваа девојка е добар другар и шири позитивна енергија. Задоволство е да се биде во нејзина близина, велат нејзините другарки. Добре, значи супер ќе им биде да, целиот ден повечените. Тоа е кога имаш кученца онака папи и цело време ти скока, мислам. А во однос на промените, Лина и Бранкица сметаат дека Елена би била одлична за експериментирање. Но екипата на комплетно нова не експериментира, туку со помош на нашите стилисти ќе направи промени за кои дефинитивно би дошле добро дојдени. И... Дали би смениле нешто вие кајнеце? Кајчадик? Да, стари, за тоа е пријавено, треба да се промени нешто. Сега како се носи, како изгледа? Сичадечи, ја знам уште од многу малечка и уште од тогаш мислам дека уште си го задржа истиот стил, онака природен, со фармерки, со нели... Со раскопчени чизми. Да, без шминка, без фризура, да. Бидејќи наскоро ќе биде роденден, тие сметаат дека ова би било одлично изненадување. Било што ќе направиме промена, ќе биде баш интересно и нешто ново и... Добре. Супер, а тамани се ближи роденденот сега за две недели, мислам дека ова супер ќе дојде. Супер. Обично им приоѓаме така спектакуларно, како да им направиме збунка. Сега она не значи затоа што она може да направи на нас збунка. Не може. Да бидеме ние мирни кога здрава и јаховини свидат. Види, проблем е што јас и Елена се знаеме многу добро. Колешка ми на работа, не можам ја да и паднам од него. Тоа треба да им направиме некоја местенка интересна. Имате идеја што ја направиме како местенка? Како да и придеме. И што да улетате со камери, онеки за да знаете тоа е тоа. Интересно.
сите едногласно се сложија дека на оваа девојка во униформа и е потребна голема промена. Значи, тоа е човекот што ни треба, така? Да. Ова е тоа што го чекам. Но таа не може ни да замисли што се и се подготвува. Затоа екипата на Комплетно Нова заедно со Јана и Владо смислија како да ѝ соопштат на Елена дека веќе е дел од Комплетно Нова. Драги гледачи, гледачки и гледачи, се наоѓаме во прес кафе и ја наместиме Елена Чадиковска. Но таа не знае дека ја наместиме, се уште мисли дека таа треба да ја намести Елена која што веќе ја намести да дојде тука. Така да сега ќе ја правиме на нешта, ќе на мезе, да ја се јави на Елена и да проба Лина да ја намести, а уште не знае дека е таа втори жртвата која што треба да биде наместена. Секако, во игра се уште беа Лина и Бранкица, само се сменија улогите за кратко. Владо и Јана ја повикаа Елена на кафе во улога на другарка на Лина. Сега што правиме? Ти се јавиме на Лина? Јас ја договорив. Кога си ја договорам? Јас кај ги сам бак. Ама ти си се исредила вака, лептен. Габре. Тоа маскара, тоа... Кај ти си бракојите? На лифчето. Да, да, в дома. Супер, одлично. Кажи го 2-3 збора за Лина и ќе се јавиме на Лина и ќе правиме што ќе правиме. Секунда, брат. Шо ја ти кажем на Лина? Мало профилче така. Линче е многу убава девојче. И треба ли промена? Некој мирче. Све освен научи. Да. И па, не ја правиме на Лина промена. Не, ајде, јави се, не можемо те, јави се сега на Лина. И кажи, праша, шо требаше ти каже? Тебе опет, хай мене. Де јас ди сега? Шо ги речеш? Не знам. Па ќе приме ти? Нема приме. Не, од кај ќе знаам? Па вчера оно ми се јави видео емисија на Владо. Елена требаше да ја намести Лина, но не ни помислуваше дека всушност таа е нашата нова жртва. Знаеш, така? Јави се на фиксен, јави се на фиксен. Чутлика? Тоа е што Лина. Ало? Лина Влада е? Па јави седам на едно место со Еленче. Да, да. Момент. Ало? Е, Арна, сум ти? Дека сум многу фина. Следува. Да? Каква ли ќе биде реакцијата на Елена? Ќе се израдува или ќе скрши некого? Што? И така, Лина не се појави, но телефонски и соопшти на Елена што се случува. И какво изненадување? Збунетост? Следуваат и закани? Ке ме скрчам! Не така, не така, вако. А некој си доби и удар. Оно? Јас мислам дека јас го тепам. А, ми е кушка! Што ме ти работи? Имаме се тоа снимано, у ствари. Да, веќе те следиме 2-3 дена, снимена се како свириш, да. Стили! И така да, Елена, ти си жртвата, не е Лина. Лина тебе те намеси. Ето, кога викаме таа жртва, тоа не ми е. Тука одиме во Нана. Супер беше. Лааа! Секој пат која ќе ти се тепа, да го тепаш. А нас, ке ни се најдете? Не! Супер е, она не е. За 5 минути ке ја помине. Да. Ма она нема ни да приметиш дека ти се најдетува. Екипата на Комплетно Нова сега стартува со работа. Нашата цел е да се промени оваа девојка за само еден ден. Екипата на Комплетно Нова ќе го промени комплетниот надворешен изглед на девојката во униформа. Следете не. Ке, добра. Гардероба. За гардероба. Нешто по-женствено им треба сега? Па да, женствено, да, однака да изгледа топ.
Нашата прва дестинација е бутикот Нана. Младата бубњарка сега е во рацете на професионалците. Во бутикот Нана ја одбра неколку комбинации од кои треба да се избере најдоброто. Сметам дека треба да ја даде ваков тип на хајина, нешто што надолу ќе шири и ќе стои многу добро во делот на градите. Значи, ќе ти дадеме варианти на боечки повеќе, за да видиме што ќе ти се допадне, што добро ќе ти стои. Според мене, за почетокот сметам дека ова вака може да ги пробам. На почетокот три халини. Елена, биди спокојна. Не е истиот стил, но сигурни сме дека ќе пронајдете нешто што одлично ќе ти прилега. Знаете ли зошто? Кога ќе се сретнат три жени на пазар, не се делат веќе? Не. Кои да си отиде ќе го бараат овие две? Да-да! Во гледалото. Да, да се преправат луѓе да ги гледаат во гледалото. Не ме ни слушаат кога се облака. Е, ова тука може да се пак. О, веќе е малко по-добро. Малко по-добро? Да. Малко. Го сакам в установ и сега смакам дека ми го кажа има да го лоцам. Ајде, трепот. Аме, им се сега. Ова, да? Ај, долгата варианта. Ајде си, во Нана Пешен во Соблекувална си. А да си изгубил во кустанот. А, тоа? Ја се губам на твоите обочи. Имаш ли упаство за облекување? И ете, погледнете ја девојката во фустан. Одлично и прилега долгиот и елегантен фустан, кој ќе го надополниме со црно кратко сако. Ево, во е стоп, бе! Бре, што сум било згодна! Това е 5 кг. Замисли! Јас те допагам. Ево, топ! Уууу! Това е хубаво да го отлупчаш. Да може и... Да, да може модел да се види. И да тоа да се стисне малко. Може. Нашата мисија во бутикот Нана е завршена. Значи, првото ниво од играта да ја преобразиме девојката во униформа, во девојка во фустан, е завршена. Штикли, што не знам да го иста крајни за нас. Знае ли таа штикли да носи? Знае, знае како да. Знае. По три чекора ги прави од еднаш после. Да. Не, имаш реакција. Знае, знае. Знае. Знае, ама зависи од кукавица, така? Да, да, да. Време е за нови чевли. За таа цел го посетивме салонот на Горица Трейд, а таму што да се одбере, чизма или салонка. Прекрасни чевли. Црната салонка одлично се вклопува со елегантниот долг фустан и краткото црно сако. Патиките ги заменивме со високи подпетици. Па девојко, се надеваме дека ќе ти бидат удобни. Еленке. Добро. Ова е права новина. Добре, не обиш баш. Да знам добро. Знаи да се врти. Виж како врти памет. Тоа е тоа, тоа е тоа. Каков ден за оваа девојка. Екипата на комплетно нова ќе го промени стайлингот на младата бубњарка. И од едноставната девојка во униформа ќе ја промени во комплетно нова девојка со стил. Come, I'm tired, love, and I'm feeling real now. Gonna see.
beautiful. Со поддршка од такси компанијата Global, екипата на комплетно нова заедно со Јана, Владо и Елена заминаа во студио S. И секако, таму не пречека стилистот Столе. Време е за промени на фризурата. Што мисли Столе? А која желба ја има Елена? Кажи ми сега што ќе твојата замисла, за што се расположена? Сарам, што сагаш да направиш, ама да се измијам кожата и да не се замарам со тонирање, со пеглање или со кожата. Со оглед на тоа дека имаш природна бутка на коса, значи тоа што е нормално или посува. Да. Имаш некои минимално посвети и променчиња, значи тоа што се многу мат со твојата боја. Мислам дека ќе направиме некоја интересна комбинација, значи ипак да биде, да кажеме, поголема трансформација. Значи ти направиме на фризура некоја поблага во форма, тоа што ти можеш, значи, да се целиваш сама, буквално да биде во фазон пери носи. Ќе направиме некоја потемна нијаса и ќе ставиме посвети прамени ради контура, онака за да поигра малку, значи, малку со бои. Така да мислам дека ќе ти се допадне пред се промената и ќе можеш дома сама да си ја седуваш косата, буквално како секој ден да си излегла од фризерски салон. Супер. Подгозвена? Добро. Онда кодиме. Оваа девојка сака промени, но едноставно досега не и се случиле. Сега е во раците на Столе, тој ќе се погрижи за се. Мијење, шишање, вадење на прамени и обликување. Елена, иако си завртена на спротивната страна од огледалата и не гледаш ништо, опушти се, во добри раце си. Блага форма на поп фризура со извадени црвени прамени е новата фризура за оваа девојка, за која Столе смета дека одлично би ѝ прилегала и притоа лесна е за одржување. Епа, готово. Јас мојата работа си ја завршив. Се надевам дека трансформацијата што напред ќе ти одговара и ќе ти се допадне. Љубопитна си да видиш отприлика преда да од Владо да се видиш или сакаш да ги почекаме? Не знам да ги чекаме. Не знам. Не ги чекаме. Но како ќе се прифати таа? Се изненади ли? Одиме. Три, два... Нижам. Ајде. Ајде, стап, бутам. Ајде, три, четири.
Je zarvamo. Što zvoriš me? Jao. Se to pa ja? Da, lele. Дали очекуваш некоја ваква помош? Бе, перика, брат. Добра ти? Да. Очекуваш е малку повеќе или малку помалку од ова? Малку помалку. Помалку начала ти е екстремно добра. Вау! Вау! Не знам што да кажам. Столе, секоја чест, уште една добро завршена работа. Задоволството на лицето на оваа девојка е премногу очигледно. Елена, 26 години од Скопје. Професионална бубњарка. Во нашата емисија комплетно нова ја пријавуваат незините другарки за да ја променат и изненадат за незиниот роден ден кој се ближи. И навистина, ова ќе биде големо изненадување за нејзе. Екипата на комплетно нова за само еден ден ќе ја промени оваа девојка од единствената девојка во униформа во комплетно нова девојка со стил. Столе. Браво, приятел. Епа. Па, епа. Браво, стварно браво. Следува. Оваа девојка не се шминка, секогаш е природна, но како ќе изгледа со професионалната шминка на Владо и Art Deco? Следете не. Време е за нов парфем. Со новиот стил добро би дошол и нов парфем. Јана разговара со Ружица, бренд менеджер на Saint Dupont. Ружке, многу ми убава која ми раскажуваш вака за парфемите што ги подаруваме. Почни се. Значи, овој пат инспирирани од пролет лето сезоната, која што ја буди желбата за патување кај сите во нас и авантуристичкиот дух, ние го одбравме брендот Saint Dupont. А поради самиот факт што неговиот последен мирис кој што го заведи се нарекува Passenger Cruise. Значи, станува во збор за бренд кој што, за оние кој што не знаат, значи, кој што ги нуди најквалитетните, најлуксузните запалки, пенкала, кожни производи, аксесори, меѓутоа на по кој што најмногу е познат се кожните гофери кои што представуваат вистинско уметничко дело. Значи, со отварање на една нова епоха во која што ги креира парфемите, Saint Dupont како последен мирисен пар го представува Passenger Cruise за мажи и за жени, значи, во кој што прави комбинација на луксус, на современост, на сензуалност. Оно што ние овој пат го избравме за вашата учесничка е Passenger Cruise за жени. Значи, станува збор за една овошно-цветна линија, која што изразува телесната женственост. Значи, онаа овошна линија ги представува стартните ноти во оваа мирисна композиција. Тоа е миксот од италијанскиот лимон, од екзотичниот цитрон и од малината. Срцето веќе представува еден букет кој што цути, создаден од деликатна ружа, од јасмин, додека базните ноти со кои што се прави оваа мирисна компонента целина се добро познати од мошу, скапоценото пачули и еден предплет од вкусна малина. Значи, без разлика кој да е бренд, секојаш кој креираат нов парфем си прават своја приказна. Значи, приказната околу овој бренд е тоа што тој мирисен пар, значи една двојка, плови на луксузна јахта, го фрла сидрото во француската ривиера, се со цел да ужива во пейзажот, во недостапните територии, меѓутоа истовремено на тој начин да го доживе мирисот кој што го има на себе. Тој мирис е Passenger Cruise, е како таа бајка завршува, треба си го купите парфемот и да знае. Додека Јана и Ружица се договараа за парфемот, Владо се погрижи за мейкапот на Елена. Користеше декоративна козметика на Art Deco. Најнапред започна со чистење на лицето, а потоа нанесување на подлога. Прво рамномерно ја нанесе подлогата за пудра, а потоа и подлогата за сенка. Следен чекор е нанесување на течен рефлектирачки коректор. Perfect Tint Illuminator за прецизна корекција на подошњаците околу очите. Потоа со помош на коректорот во облик на крем Камуфлаж крем ги покри кожните несовршености. Сестро, сестро Шишко, леле флек. Ова не е тренажно, тоа столе треба со пепер. Имав ли? Имаш целата се црвена фарба.
Од пудрите на палетата на Art Deco ја употреби долготрајната безмасна течна пудра Long Lasting Foundation, која совршено ја одговара на кожата на Елена, а притоа му дава на незиното лице природен матиран ефект. Оваа пудра има лесна текстура која не ги затвара порите и се задржува свежа долго по незиното нанесување. За да добие ефект на мека и кадифена кожа, Владо ја користеше транспарентната компактна пудра Silk Touch Compact Powder, која е наменета за сите типови на кожа. Е, сега джоабе бе. Поради дезенот на фустанот, бојата на сенката треба внимателно да се одбере. Владо одбра сенка со слична нијанса како фустанот од големата палета на бои на Art Deco. Ако добро се спреми подлогата, очите ги истакна со водоотпорен молив за очи од палетата на Art Deco. It's a girl. Мило девојче. Природниот дневен изглед на шминка го постигна со користење на маскарата Magic Brush Маскара. Има две четки. Една четка. Е, затвориш, потвориш тука. А мора ли да затворима? Е, дебела. Која може да даде и драматичен, волуменозен изглед за ноќта. Устните ги истакна со водоотпорен молив за уста Long Lasting Lip Stylo, долготраен кармин со кремаста и лесна текстура. За бојата на карминот Владо избра боја од големата палета на Art Deco, која би се надополнила со комплетната шминка како и со бојата на фустанот. Образите и ги истакна со руменило од палетата на Art Deco. Кажа да отсто? Значи, ей се вака, Art Deco, да не кажам пак, да не повторам, не те остават туку тики така, и добиеш еден картон, форма на кутија, имаш месеци размиски. Не, за девојчиња скрос, за момичиња. Лево. Потоа, имаш вакво, змиско исто, со сенкички. Рекомна научиш. Да, имаш лапка, видиш како шлапка? Шлова, зато што има вакво. Магнетче? Магнет. И се затвора и тоа, крпс. Имаш вакво, убава хирја и добра бајата. Карвенчено. Нешто може за уста и моли за очи и... Уште нешто, чекай нешто има. Опа! Ейлайн овува маскара, Ейлайн. Не е овој тип, него све во едно. И голем, и виткан, и... Ке ти се допадне, сум сигурен. Папа... Од Art Deco за сега толку, сврти се на Кајана. И ова се прскаш, песенчар Круз. Имаш упаљач! Ти посакуваме убаво лето, полно со авантури. Кога ви упаљачи прави по? Голем. Дипон почна да прави вакво парфеми. Најдобрите упаљачи. Најубави упаљачи на свет прави. А сега почна ли парфеми? Мирисне? Уба не. Лино, ти ме добар. Добар, Лино, користат. Одлично. Ало ви? Им си знаеви сега на другите да те чека? Сега ги си знаеви. Им си знаеви, зато шо... Сме готови? Готови сме, да. Леле, ме дужна. Е, а как ги се облакаш? Тука. Тука? Тука. Па најво. Тука. Ајде. Јана, најди место кај да си зна облече. Девојки, да, се виде! Забори да се виде, виде. Лујче, ела вам. Прекабери.
големо добре дојде на новата Елена. Ја паметите ли старата Елена, девојката во униформа? Запознајте ја новата Елена. Следува какви реакции ќе предизвика новата Елена кај своите блиски. Уште една успешно завршена комплетна промена. Време е да ја представиме комплетно новата Елена на нејзините блиски. Нашата екипа со Владо и Јана се вратија во Прес кафе. Онаму каде што се започна, а таму не очекуваат другарките на Елена, како и нејзиниот дечко, кој малку закасни. Време е за настап, а младата бубњарка е комплетно подготвена. Какви ли ќе бидат реакциите? Само таа треба да кажа. Не, ќе се лутиш, ќе го скршам. Ќе ти личи на стил од сега. Се сеќавате ли на старата Елена? Запознајте ја, новата Елена. А ќе сака да се слика на крај? Ќе сака. Вајно. Ќе сака, ќе сака. Ќе се работу. Ќе се слика, ќе сака. Убавите спомени не треба да се забораваат. Затоа тука е Владо, кој направи фотосесија на Елена, а и на незиниот дечко. И подари 30 прекрасни фотографии, а сите ние уживавме во фотосесијата. Се надеваме дека за оваа девојка, ова ќе биде позитивно искуство. И за крај, уште еднаш докажавме дека за еден ден може да се промени на дворешниот изглед на секоја девојка, но и на нашата Елена. Се надеваме дека овој ден ќе носи убави спомени за оваа девојка, но и корисни совети за стайлинг кој не смее да ги заборави. Уште еден убав, успешен и исполнен ден со комплетно нова. Благодарим што да гледате. Гледате ни следната недела. Благодарност и дар деко. Чао. Чао. Она е толку така и визуелна, наме само. Има слични реакции како чадик, затоа ќе биде интересно и него да се убаци. Да, да, стварно е таков е целиот со антените. Исто е петара до главата. Можете после низа него да го средува. Витрушки. Да, витрушки, да, да. Витрушки, да 300 на саат. Ова секи има, знаето, ќе знаеш што кажуват. А, кога шо? Па си знае, но ја си кажем. Добра. Нема да се изгледа. Нема да, ооо. Го имаме.